451 починат, толку човечки животи, но ист број на семејства кои останале без своите најблиски, ја чинеше досега земјава пандемијата со COVID-19, од кои 6 се во последните 24 часа, 5 лица од Скопје и 1 од Струга. Регистрирани се и нови 129 случаи од 1535 тестирања или 8,4% од нив. Од новите случаи најмногу се од Скопје 45, од Штип 25, Тетово и Гостивар 9, Куманово 7, Битола и Кичева по 6, а нови регистрирани има уште во 9 други града. Со нив купната бројка на позитивни се зголеми на 9797. Инаку бројката и на заразени и на починати во земјава рапидно се зголемува од месец во месец, па така како првиот случај на COVID-19 беше регистриран на 26 февруари, веќе на 23 март, еден ден откако беше прогласена вонредната состојба во земјава, имаше 148 позитивни и двајца починати. Во април почна секојдневно да стигаат информации за смртни случаи од коронавирусот, па така 30 дена по првиот смртен случај на 22 март, земјава веќе броеше 57 починати, а бројката на заболени беше помножена со 9 и се искачи на 1326, од кои 932 беа активни. Строгите рестриктивни мерки кои во меѓувреме беа воведени, полицискиот час, карантинските викенди, затворените училишта, угостителските објекти и молови, во мај го забавија растот на новозаболени, па на 23 мај бројката на активни во земјава се симна на 443 од вкупно 1978 заболени. Сепак во истиот период бројката на починати проложи прогресивно да расте, па на истиот датум веќе броеше 113 имиња на лица кои ја загубија битката со вирусот. Иако бројките во мај се чинеа големи, идните 2 месеци и ќе го демантираат тоа и ќе се впишат како најцрните досега од почетокот на пандемијата. Како на почетокот од јуни почна да се олабавуваат рестриктивните мерки, но и се помалку да се почитуваат мерките за негрупирање и на социјалните мрежи почна да се споделуваат фотографии од свадби, крштевки, матури и полуматури, така и бројот на новорегистрирани почна да се зголемува, а со нив и бројот на починати. На 23 јуни за само 30 дена бројката на новозаболени во земјава се зголеми за 3 пати на 5445, а на активни случаи за 7 пати, дури на 3095. Земјата во истиот период почна да број се поголем број на починати, па на 23 јуни 259 лица се заведени како жртви на коронавирусот. Денеска сите овие бројки се речиси удвоени. Активни случаи има 5145, а починати 451. За само 5 месеци од кога вирусот ја помина македонската граница, бројот на заразени е се поблиску до 10 000.